Пред 6 месеци, од истото ова место го прашав Талески дали е точно дека против него и неговите соработници се води истрага од страна на Основното јавно обвинителство во Битола, заради постоење основи на сомнение дека се сторени кривични дела, злоупотреба на службената должност и овластување и несовесно вршење на службата. Дали е одземена или не оригинална документација од општина Битола, за која документација станува збор, од кои сектори истата е одземена и дали се опфатени некои соработници кои се вработени во општина Битола? Одговор не добив, ни јас, ни граѓаните на Битола, иако Талески 10 години ги троши нивните пари. Се потврди од страна на обвинителството дека ваква истрага сепак се води. Затоа денес го прашувам Талески, дали по предметот кој во обвинителство носи број КО број 636/15 и истиот во моментот е отстапен на Специјалното јавно обвинителство во Скопје, е подигнато обвинение против него или не? Ако е, која е содржината на истото? Дали е покренато обвинение против негови соработници од општина Битола, кои се тие и што планира да превземе околу тоа понатаму? Се надевам дека Талески ќе ги испочитува битолчани, ќе им го одговори овие прашања на ист транспарентен начин, како што им кажуваше дека Битола ќе ја направи филмски и спортски град. Искрено се надевам дека ќе излезе и ќе им кажи дека предметот со број КО број 636/15 е најголемиот негов проект кој што го направил за Битола.